Време е за најновите информации од Велеси и регионов. Еве кои се настаните на денот. Општина Велес го зголемува бројот на стипендии за средношколци и студенти од 16 на 20. Започна имунизацијата против сезонски грип. Центарот за јавно здравје Велес набави 3000 дози. Почна работата на шестиот државен универзитет во земјава, Мајка Тереза. Инвестицијата во образованието е инвестиција која гарантира успех на Велес. Ова е причина советничката група на ВМРО-ДПМНЕ заедно со коалиционите партнери да ја поднесат иницијативата за зголемување на буџетот, од кој се исплаќаат средношколски и студентски стипендии. Наместо досегашните 16, сега општината ќе доделува 20 стипендии. Досегашните 250.000 денари кои Општина Велес ги издвојуваше за доделување на средношколски и студентски стипендии се зголемуваат за 100.000 денари. Така, сега со вкупно 350.000 денари, Општината обезбедува 20 стипендии. Ова зголемување доаѓа по иницијатива на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалиционите партнери. Бројот на стипендии се зголемува за дополнителни 4. Со тоа, од оваа година, вкупно ќе се доделуваат 20 стипендии, 10 за студентите и 10 за средношколците. Ова не е прва одлука за зголемување на бројот на стипендии од наша страна. Во претходниот мандат на Советот, со амандман на советниците, нашата советничка група, бројот на стипендии го зголемивме од 6 на 16. Со денешното ново зголемување, за средношколците и студентите се обезбедуваат 14 стипендии повеќе во споредба со периодот кога сопштината раководеше СДСМ. Во последните неколку години, ова е второ зголемување на сумата која Општина Велес ја издвојува за оваа намена. Предходното зголемување беше благодарение на одлуката на Советот за откажување на дел од средствата наменети за репрезентација. Советникот Петер Саздов вели дека оваа одлука е во линија на добрите политики во образованието, што последните години се реализираат со цел да се обезбеди образование со помалку трошоци. Намалена е партиципацијата за упис на факултетите од 200, т.е. 400 евра, наспроти кога беше 800 и 1000 евра, кога беше во времето на Социјалдемократскиот сојуз. Отворени се нови факултети низ државата и дисперзирани студиски програми, од кој поголем дел во Велес. Зголемени се стипендии за студентите и учениците за 10% од април во 2015 година. Обезбеден е превод на стручна литература од голем број на меѓународни признати автори. Се обезбедија бесплатни учебници за учениците во основното и средното образование. Ваквите иницијативи во образованието ќе продолжат да се реализираат и во иднина. Средношколците и студентите кои што ќе ги добијат стипендиите, велат Катранџиев и Саздов, ќе бидат пример за мотивација на останатите ученици и студенти. Министерството за здравство во континуитет се грижи за поголем број граѓани да ја добијат здравствената услуга што е можно поблиску до нивното место на живење. Станува збор за проектот Подвижни аптеки, со тоа што 70.000 граѓани од Велес, Градско и Чашка наскоро ќе ги почувствуваат бенефитите од истиот проект. 70.000 граѓани од Велес, Градско и Чашка наскоро ќе ги почувствуваат бенефитите од проектот Подвижни аптеки. Министерот Никола Тодоров вели дека овој проект е наменет за жителите од руралните средини, а целта е да се улеснат набавките на потребните лекови. Со мерката подвижни аптеки опфатени се скоро сите населени места во кои што живеат околу 1000 жители, а во населеното место нема аптека. На државно ниво 542 населени места се опфатени со проектот, а вкупниот број на жители кои имаат бенефит е околу 463.000. Најмногу околу 100.000 жители во Битолскиот регион. Подвижните аптеки се доделени за општините Велес, Чашка, Градско и Лозово, со која што ќе бидат опфатени 86 населени места, односно бенефит ќе имаат околу 70.000 жители. Подвижна аптека во општина Кривогаштан и Долнени за 44 населени места,
со што бенефит ќе имаат околу 19.300 жители. Подвижна аптека во општина Крива Паланка, Ранковци и Кратово, 80 населени места, а бенефит ќе имаат над 34.000 жители. Подвижна аптека во општина Берово, Пекчево и Делчево, Македонска Каменица и Виница, за 54 населени места, од каде ќе имаат над 65.000 жители директен бенефит. Подвижна аптека во општина Карвинци, Зрновци, Чешиново, Облешево, за 39 населени места, со кои се опфатени речиси 14.000 жители. Подвижна аптека во општина Рачиново, Илинден, Петровец, за 25 населени места, со кои бенефит ќе имаат над 36.000 жители. Подвижна аптека во општина Демир Хисар и Крушево, за над 57 населени места, со што бенефит ќе имаат речиси 18.500 жители. Подвижна аптека во општина Битола, за 59 населени места, со што бенефит ќе имаат над 100.000 жители. Подвижна аптека во општина Ресен и Охрид, за над 60 населени места, кон кои гравитираат 83.300 жители. И подвижна аптека во општина Сопиште, Студеничен и Зеленикова, за 38 населени места, со што бенефит ќе имаат над 28.000 жители. За достава на лековите во овие населени места ќе бидат обезбедени посебни возила наречени подвижна аптека, а ќе биде ангажиран и фармацевски техничар. Секое населено место кое има најмногу 1000 жители се посетува најмалку еднаш месечно. Министерот посочи дека овој проект се поврзува и со проектот Рурална аптека и Рурален доктор, што представува огромен бенефит за пациентите кои живеат во руралните подрачја. Со подвижните и руралните аптеки се опфаќаат над 880.000 граѓани на кои ќе им се олесни пристапот до лекови. Изутринава започна имунизацијата против сезонски грип. Вакцината изнесува 400 динари. Истата заштитува од трите главни типови на вируси и е воглавно наменета за лица со хронични болести, за лица постари од 65 години и лица со намален имунитет. Започна имунизацијата против сезонскиот грип. Во Центарот за јавно здравие во Велес утринава се вакцинира околу 50 велешани. Вакцината е намената главно за лица со хронични болести, лица постари од 65 години и лица со намален имунитет. Доктор Трајкова вели дека вакцината треба да ја примаат и оние лица кои се во добра здравствена состојба и се грижат за своето здравје. Набавената количина на вакцини во Центарот за јавно здравие во Велес се извршена врз база на искуството од потрошувачката во предходните години. Добивме оваа година 3000 дози на регионот на Центарот за јавно здравје Велес, од кое што најмногу стандардно, значи секогаш добиваме најмногу за самиот град Велес, кај што и најмногу се трошат, околу 1000 до 1200 дози се тошат во сезона, значи ги имаме тие вакцини тука. Една вакцина изнесува 400 динари, истата заштитува од трите главни типови на вируси. Вакцината е тротипна, се содржи од три типа на вирусна грип, од кој што едниот тип е H1N1 или некогашниот свински грип, што го викавме, значи тој сега редовно е внесен во самата вакцина, H3N2 стандардниот сезонски грип и тип B плюс на овие два типа А, ставени и тип Б. Значи, таа е тротипна вакцина и заштитува од главните типови на вирус. Времето од примањето на вакцината до развивање на соодветен имунитет трае од 10 до 15 дена, вели доктор Трајкова, и затоа советува граѓаните благовремено да се вакцинираат. Вакцината има ефект од една година. Утро во околу 10 часот се случи сообраќајна несреќа на патот Велес-Башино село пред мостот на реката Вардар. Непознат возач кој управувал патнички автомобил марка Арино Трафик со скопски регистарски ознаки изгубил контрола над возилото, скршнал во десно, на земјениот дел и се забил во дрво покрај коловозот. По несреќата возачот го напуштил комбето и местото на несгодата. Деталите ги има колешката Сања Левкова-Ангелова.
Сообраќајна несреќа се случи утрово околу 10 часот на локалниот пат Велес Башино село пред мостот на реката Вардар. Непознат возач кој управувал патнички автомобил марка Рено Трафик со скопски регистарски ознаки, собственост на предпријатие, изгубил контрола, скршнал во десно на земјениот дел и се забил во дрво покрај коловозот. Неофицијално дознаваме дека по несреќата возачот го напуштил комбето и местото на незгодата. Случаен минувач го пријавил настанот. Возилото е отстрането од патот со помош на возило од Автомотосојузот на Македонија. За време на несреќата собраќајот не беше во прекин. Увид на лице место изврши увидна екипа од секторот за внатрешни работи Велес. Се превземаат мерки за целосно расветлување на настанот. Закупување добиток и проширување на стадото, сточарите можат да побараат финансиска подршка. Рокот за пријавувањето е продолжен и ќе трае до 31 октомври, а со оваа помош фармерите ќе платат по најмалку за 50% помали трошоци. Рокот за пријавување за купување добиток и за проширување на стадото е продолжен до 31 октомври. Со оваа финансиска помош, фармерите ќе платат најмалку за 50% помали трошоци. Станува збор за финансиска поддршка за набавени јуници, овци, кози и свињи. Со кофинансирање до 50% од одобрените трошоци се добиваат средствата. Вкупниот износ по корисник за оваа намена е до 6,5 милиони. До 55 или 75% во зависност од местото, односно ако фармата се наоѓа на недостапни планински подрачја, трошоците ќе може да се намалат за младите земјоделци. Еден фармер може да поднесе едно барање за набавка на добиток, а изборот ќе се врши со бодување според датумот и времето на поднесување на барањето. Аплицирањето ќе трае до крајот на овој месец и истото е исклучиво електронски. Функционерот од ВМРО ДПМН на Еванчо Костадиновски вчера се сретна со жителите од неготинското село Криволак. Со нив разговараше за проекти кои што се реализирани во изминатите години од страна на владеачката партија, како и за проектите кои планираат да ги реализираат наредниот период. Ванчо Костадиновски од ВМРО ДПМН е вчера вечер оствари посета на Неготино, каде имаше средба со жителите од село Криволак. Со нив разговараше за проекти кои што се реализирани во изминатите 10 години од страна на владеачката партија, особено за секторот земјоделие. Спомнавме за тоа колку се партијата има направено во областа на земјоделието, како се грижи за земјоделците во целиот изминат период и нормално се она што е направено и во сферата на социјалната категорија на луѓе, каде што се обезбедени значителни трансфери. За овие населени места, рече Костадиновски, имаме планирано повеќе проекти од аспект на комуналната инфраструктура, изградба на локални патишта, уредување на културно-излетнички места, изградба на системи за наводнување кои што посебно го зафаќаат овој регион. Исплатено значителен износ на субвенции кои што во изминатиот период се однесуваат на износ од околу 25 милиони евра само за директни плаќања кон земјоделците, исто така средства кои што се обезбедени за инвестиции. Граѓаните не ја прифаќаат политиката на редефинирање на нашата држава и не можат да се согласат со пазарење на националните интереси, потенцираше Костадиновски. Утре Државната изборна комисија треба да го стави на јавен увид избирачкиот список. Тој според најавите треба да трае до 16 ноември. Во меѓувреме пронадените 30.000 спорни гласачи се уште можат да се пријават до комисијата за гласањето на 11 декември. Од утре исто така почнува да тече времето и за собирање потписи за независните пратеници. Останатите вести од Македонија во продолжение. Македонското министерство за надворешни работи врз основа на информациите со кои досега располага соопшти дека нема повредени македонски граѓани во серијата земјотраси кои што вчера беа регистрирани во Централна Италија, од кои најсилниот беше со магнитуда од 6,1 степен по Рихтер. Министерството за надворешни работи ги повикува сите заинтересирани за прашањата поврзани со безбедноста на македонските граѓани кои во моментов се наоѓаат во Италија,
да се обратат на дежурните телефони во Македонската амбасада во Рим или пак во Министерството за надворешни работи. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски заедно со партиската делегација на партијата Никола Поповски и претениците Александар Николовски и Владимир Ѓорчев остварија работна средба во Лондон со повеќе лордови и претеници од британскиот парламент, информираат од Центарот за комуникации на владеачката партија. На работниот ручек присуствуваа британскиот парламентарец Джефри Доналдсон, лордот Марк Марлес, претеникот Данијел Квачински, претеникот Крис Хари, како и претеничката Шерил Гилас. Соговорниците разговараа за повеќе теми и области од интерес на Република Македонија. Груевски ги информираше присутните за реформите и чекорите кои се превземаат во сферата на економијата, за актуелните политички случувања врзани со политичката криза наметната од опозицијата, исполнувањето на стратешката цел на Македонија за членство во НАТО, како и предизвиците кои произлегуваат од мигрантската криза. Во текот на вчерашниот ден на Груевски имаше средба и со председателот на ВДАчката и најголема партија во Велика Британија, Конзервативната партија Патрик Меклогин и подпредседателот на Конзервативната партија Марк Филд. Во Македонија започна да работи новиот шести поред државен универзитет Мајка Тереза. Универзитетот е сместен во просториите на Сојузот на синдикатите на Македонија и е составен од пет факултети: за технички науки, за градежништво и архитектура, за технолошки науки, за информатика и за социјални науки, со вкупно 14 студиски програми. Ректорот Азис Положани на првиот академски час истакна дека универзитетот Мајка Тереза ќе биде фокусиран на потребите на пазарот на трудот, кој се предуслов за успешни чекори кон сеопштата интеграција. Министерот Пиштар Литфуи рече дека знаењето, интелектуалната сила, професионалноста и квалитетот се функции кои ги бара денешниот модернизиран свет. На првиот оглас за наставен кадар аплицирале вкупно 170 лица, а избрани биле 45 кои ги исполнувале условите. За новиот универзитет од буџетот се обезбедени 80 милиони денари. Додека не се изгради собствен објект на универзитетот, наставата ќе се одржува во зградата на Сојузот на синдикатите на Македонија. Почетокот на изградбата се планира за 2017 година на местото на касарната Илинден. Директорот на УНИЦЕФ Ентони Лик соопшти дека во воздушните удари извршени врз сириската провинција Идбил погодено училиште при што се убиени 28 деца и 6 учители. Лик вели дека ако тоа е намерно направено, станува збор за воено злосторство. Во продолжение станатите вести од светот. Серија земјотреси синоќе ја погодија централна Италија. Првиот потрес бил регистриран во 19 часот и 10 минути со интензитет од 5,4 степени по Рихтеровата скала, а вториот со магнитуда од 6,1 степен, соопшти Американскиот геолошки завод. Руинирани згради и цркви, прекин во снабдувањето со електрична енергија и голема паника на жителите на ова подрачје кое пред два месеци беше погодено од силен земјотрес во кој загинаа речиси 300 лица, се последиците од потресите. Како што соопшти началникот на цивилна заштита Фабрицио Курчио, неколку десетици лица добиле медицинска помош, но за сега нема податоци за тешко повредени, пренесува БТА. Тој потенцираше дека земајки го во предвид интензитетот на потресите, ситуацијата на крајот не е толку катастрофална, бидејќи нема човечки жртви. Американскиот председател Барак Обама и председателот на Турција Реджеп Тајип Ердоган вчера во телефонски разговор ги разгледувале следните чекори во воената операција против групата Исламска држава. Ова го соопшти преслужбата на Белата куќа. При тоа Обама дал висока оцена за учеството на Турција во акциите, особено поддршката на Анкара за сириските вооружени групи, пренесува ТАС. Шефовите на двете држави се согласиле околу почитувањето на територијалниот интегритет на Ирак и дека Курдската работничка партија, што и Вашингтон и Анкара ја сметаат за терористичка организација, не треба да добие засолниште во северен Ирак. Американскиот председател исто така го поздравил и постојниот диалог меѓу Анкара и Багдад за меѓусебна соработка во Ирак.
Време е за спортските вести. Фенија забележа втората победа во третиот меч во Балканската лига, а овој пат во Кавадарци падна Трепча од Косово. Кавадарчани славеа убедливо со двоцифрена разлика 72:54. Филип Миркуловски и Вецлар се елиминирани во осми на финалето од Купот на Германија по неочекуваниот домашен пораз од Лајпциг со 25:27. Предводени од капитенот Кирил Николовски, кошаркарите на Фини Индустри стигнаа и до втората поред победа во Балканската Библ Лига, овој пат против екипата на Трепча од Косово. Фини ја запали Трепча со двоцифрена разлика, 72:54. Одбраната на момците на Малинков функционираше беспрекорно и домакините примија само 54 поени, што е одличен учинок. Гостите во ниту една четвртина не успеа да постигнат повеќе од 14 поени, па победата на Фини е сосема заслужена. Николовски и Шарабидзе делуваа незапирливо за гостите и под двата обрачи и со вкупно 40 поени го наполнија скромниот ефект на бековите во нападот, потврдувајќи ја победата од 72:54. По секој случај одбраната го доби над преварот, примивме 54 поена, во напад очекувано 70 поена, 72 поена дадовме. Мислам дека со оваков пристап, но со помалце грешки во нападот, мислам дека наредната утакмица во Црна Гора можеме да ја добиеме со тоа што мораме да правиме уште многу детали и уште многу делови и сегменти од нашите игри. Причината е тоа што мислевме дека лесно ќе го добиеме овој противник, но екипата на Трепча се покажа како тврд противник, како достоен и мислам дека таму на гостувањето во Трепча ќе биде многу тешко да извојуваме победа со оваков пристап на играта. Па добро, почнавме многу лошо, имавме доста грешки во одбрана, промашивме доста чисти шутеви, доста зицери, али во вториот дел значи почнавме да играме според планот. Мислевме дека ќе биде лесно, али значи Трепче е добар тим и остваривме значи добра победа денес. Па овако овој нама. За разлика од Маленков, предводникот на Трепча, Невен Плантак, главниот проблем за поразот го посочи во недоволната физичка подготвеност на неговиот тим. Ова е наш пети надпревар во последните 15 дена. Доцна се собравме, доцна започнавме со подготовките и тоа е причината поради која паднавме физички во второто полувреме. Во првото полувреме направивме доста грешки, во второто промашивме доста зицери, но ќе повторам, се е резултат на недоволната физичка подготвеност. Честитки за победата стигна и Диминиќ, кој беше меѓу најдобрите во дресот на Трепча. Честитки за Фини Индустри. Едноставно паднавме физички во второто полувреме, промашивме доста шутеви, загубивме доста топки и скокови и тука мораме да ја бараме причината за поразот. Фени со две победи и еден пораз е лидер на табелата во Б групата. Во следното коло, кое на програмата е на 8 ноември, Фени му гостува на тимот Сутјеска од Црна Гора. Денеска имаме претежно облачно време со умерен до засилен северен ветер. Кон крајот на денот и преку ноките ќе има локални врнежи од дожд, кои во јужните делови повремено ќе бидат со умерен интензитет. Да го погледнеме графичкиот приказ. Thank you.
Ви благодарам на вниманието. Тоа беше последната информација за овој дневник. Пријатно!